Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Колку пари земаат поповите? Ако тргнеме да анализираме колку пари печалат поповите, искрено ќе не заболи глава. За крштевка, свадба, погреб, слава или што ли уште не. Цените достигнуваат и до неколку илјадници денари. Па не е ни чудо што сите тие божји гласници возат джипови вредни десетици илјади евра. Нашиот репортер ги праша граѓаните каков е ставот на македонците за оваа навика на поповите. Денеска ќе анализираме црквата и Господ. Во Македонија Советот за радиодифузија љуби да ме казнува веднаш штом го земам името на некој поп во уста. Ама за жал овдека во Австралија немаат никакви ингеренции. Господин Стефан вози Мерцедес од 70.000 евра, а пропагира скромност. Малскиот поп пропагира скромност, а бара 3.000 арки за закуп. Машала. Се роди дете, крштевка, оп. Од 3.000 денари па нагоре. Каков е ставот на македонските граѓани за оваа навика на поповите? Јас воопшто не верувам. Во ова што проповедат, у попови ни случајно. Па да сум православен, али не е убаво што многу попови позастануваат кој. И се богата. Да се као и политичарите. Едно зборат, друго прават. Така да ја би ги ставил во иста бранша и попоите и политичарите. Слушај што ти велам, ама не гледај што правам. Треба да биде мотото под кое сите служители на МПЦ ќе работат. Бидејќи очигледно, тие само поминале покрај скромноста. Впрочем, дали некој кој е во служба на Господ треба да се вози во блиндиран Мерцедес? Од кого се чува? Може би од самиот Господ? Размисли.